Ке поднесете ли денеска предлог? Не верувам дека денеска ќе стигнеме. Правиме напори, тоа зависи од сите политички партии. До пред малку со другите две политички партии или коалиции одржавме средба, денеска сме исто со БЕСА. До вечер касното продолжуваме посветени максимално. Но како и да ја гледам работата, денеска тешко дека ќе стигнеме. Разговараме за вистински суштински работи, важни за граѓаните, важни за иднината на новата влада на Република Македонија. Верувам дека тоа е вредно да се изгуби ден-два повеќе или помалку, но истовремено е важно за сите нас ден поскоро владата да биде готова и предложена за собранието на Република Македонија. Не можам да предпоставам, СДСМ и коалиционните партнери се само еден од партиципантите, другите три политички субјекти ги знаете. ДУИ, БЕСА, Алијанса за албанците, зависи тоа од сите нас заедно. Не. Не. Дефинитивно не. Добро. Хвала ви многу.